Почитувани, од овие причини, со намера да придонесам во решавањето на кризата, до релаксирање на односите и намалувањето на тензиите меѓу спротивставените политички сили и нивни потрошувачи, свесен за последиците врз државата и граѓаните ако нешто не се превземе во оваа тешка криза, свесен за последиците врз мене со преземањето на овој чекор, но и со силна верба дека носам одлука во интерес на државата и нацијата, нејзината стабилност и независност, одлучив да се стави крај на оваа агонија на Република Македонија. Метафорички кажано, да се пресече јазолот, согласно сите мои уставни и законски одлуки, а преку одлука со која се извршува општ прекин на сите постапки меѓу политичарите и нивните соработници или поддржувачи од спротивставените страни. Таквата одлука ја донесов и ја потпишав денес. И стојам зад неа. Во одлуката пишува дека стапува на сила веднаш. Почитувани, во однос на оваа одлука сакам да информирам за неколку работи. Прво, не се водев од позицијата кој на која политичка опција припаѓа, туку се водев исклучиво од државниот и националниот интерес. Меѓу опфатените има и многу мои политички поддржувачи и многу мои политички противници. Но не поаѓам од моите лични позиции, туку од државните интереси. Второ, никого од опфатените во овие одлуки не информирав или на било кој начин не му најавив или пак побарав согласност од него за оваа моја постапка. Претпоставив дека ако го направам тоа, или сите, или најголем дел од нив, убедени во својата невиност и исправност, ќе ме одбија и агонијата во земјата ќе продолжеше со години, заедно со сите можни негативни последици. Како трето, не навлегувам во тоа дали некој е невин или виновен. Поаѓам од презумпцијата на невинност. Моја претпоставка е дека најголемиот дел не се виновни за тоа што им е покрената кривична постапка, иако не можам да го потврдам тоа без судска одлука. Ова го мислам од причина што стана јасно дека целта на некого е да ги заплетка политичарите и нивните блиски во кривични постапки и со страв и неизвесност и при тоа во една таква ситуација да остварува свои цели. Но состојбата е таква што, чекајќи тие да си ја докажат својата невиност, можеме да ја доведеме во прашање иднината на државата. Република Македонија и нејзините граѓани немаат време за тоа.